Низ солзи, длабоко вознемирена, Фетие Јусуф се жали дека низиниот седмоделенец, синот Елвис, постојано бил мета на насилници и постојано тепан во училиштето каде учел. И ојде мене ја дома, ја запали огино. И пред огино да запалам, детето ми трчајки на годникот со ташната: „Мамо, мамо“, плака, писка. Кога виде детето лицето ми, се тој шок тука црвено. Утечено има. Дури не сакам да кажувам такви работи, не да жалам. Дури деца мајка сам, не сакам децата, сакам со ташна да одат за школа. Не чекајќи ниту момент, вознемирената Фатие случајот го пријавила во полиција. Во училиште сѐ уште нема пријавено. Пријава сам ојде кај полицијата, вика, одите, вика, школото земите мерки, вика, кој е тие, ние не знаеме, мора да знаете, вика, и да одеме. Со кого разговаравте тоа? Натрешни ли? Не, во школото со кого? На школо не сам ојдел. Во врска со случајот со тепаниот ученик, денеска се огласи и од Основното училиште „Димитар Влахов“. По денешниот увид од страна на полициски службеници не е утврден никаков инцидент во училишната зграда и во училишниот двор. Според очевидците, немилиот настан се случил надвор од училиштето. Информираат од Основното училиште „Димитар Влахов“. Со куп медицински извештаи за последиците од тепањето на нивниот син, длабоко загрижената мајка Фетија сепак апелира. Да расчистиме работа, да не биде вакви работи. На никој лошо не сме правил и лошо не сакам да ми прават.